Виртуозот, нашиот млад виртуоз на хармоника, кој што не дружите днеска во утринската, добре ни дојде. Добро, и ти благодарам за честа и за расположението кое што ни го направи во нашето студио. И еве дополнително расположение за нашите гледачи. Днеска споменав ми во најавата Митровден, па слава, па така дополнително да ве расположиме. И така се договоривме и со Димитар. Покрај промоцијата на неговиот нов спот и неговото латино изненадување, да малку свртиме на она постарото, односно се подсетиме на нешто постаро. Како си ми? Добар. Добар, расположен. Па секогаш расположен. Со оглед на тоа дека свириш на хармоника, верувам дека животот ти е музика и па во глобала секогаш расположен мора да биде така. Да, и секогаш главен во друштво. Да. Само понеси хармониката и тераме. Океј, што отсвиравме сега? Ова е Ориентална елегија од мојот втор албум. Да, се да пофатам вака. Во моментов два албуми издадени. Да. Ориентална елегија е дел од вториот албум, а таму и Разигран Чочек или Балкан Фјужн. Се, ајде да ги појасниме тие работи. Значи тој албум се вика Балкан Фјужн. Добро. Крстен е по една композиција која ми е посебно драга од тој албум и ми е работен од приликот пред 4-5 години, да. И по таа композиција го насловив мојот албум. Так. Значи таму има 8 композиции. Повеќе од пола сум јас автор, има неколку преработки, има една македонска преработка на стара композиција со помодерен аранжман и албумот е прифатен добро од страна на колеги. Верувам дека тоа така. И знам дека сакаш да речеме кога ќе се зафатиш со еден проект, тоа да го сработиш до сам крај и сето тоа да биде во еден албум, но и знам дека сакаш да експериментираш, односно да воведуваш нешто ново, па така што ако Balkan Fusion беше баш онака со балкански преработки на стари македонски песни, ова трето во твое албумче или албум кој што го подготвуваш, се уште во фаза на подготовка, ќе биде со генерално според ова денеска што ќе го промовираме, малку латино, малку нешто сосема друго. Третиот албум ќе се води во тој стил на музика, ќе биде поразлично, латино, фанк, нешто. Се работи на третиот албум, па да оставиме на гледачите да слушнат кој ќе го промовира. Добро, ќе слушнат, ама секогаш нели не интересира кога е во фаза на работа и малку тоа што се работи како идеја. И верувам дека гледачите ќе ги интересира. Прво, колку е за еден музичар тешко или лесно да се преадаптира од еден стил на друг, односно кога си во фаза на инспирација и на создавање на еден албум кој што да речеме треба да биде еве овој во латино ритам, дали си во таква фаза приватно слушаш таква музика, гуглаш таква музика, малку да дојде инспирација, да навлезеш во латино филм? Па види, за да ги делиш стиловите на свирење, мора да слушаш секаков вид на музика. Значи не може само со на народна музика и да сакаш да свириш нешто во тој стил, примерно на латино или во било кој друг стил. Значи мора да си наслушен многу музика за да можеш да се насочиш кон тоа, пример, ако сакаш да свириш тоа, во моментот да тој стил кога го работиш на тој стил. Значи, така? Слушам секаков стил. Конкретно кога работиш да речеме на албум со латино музика, претежно секој навиетов. Сега тоа е пример ритам секцијата латино, ама има и народни фрази тука. Значи од повеќе стилови македонско, српско, така натам. Значи ритамот во глобала е латино на ова последното. Има повеќе стилови на. Каде се работи, како се работи, со кој интензитет? Ова е ново работено во студио Подрумот. Поздрав до продуцентот Ангел Ќосев. Добро, збориш за последниот латино гейм. Да. Ова што ќе го промовираме денес. Да. Албумот генерално со, во Подрумот ќе се прави? Да, цел албум, ќе го работам таму. Тока е работата? Па се работи се, не сакам да избрзам. Од прилика се надевам дека за една година ќе биде дефиниран цел албум. Минимум ќе има 8 композиции.
Сега автор си ти или собираш и... Па сега на оваа композиција последно, а Латино Гем е автор Марко Денике. Во овој момент сакам да го поздравам. А на другите композиции ќе видам јас автор, компонирам, работам. Да, има време? Па, и со настави? Па се надевам дека има. Значи, наоѓам времето. Значи, да. И касно, на вечер, да е, пробам да најдам време. И оти ми е битна работата. А од кај ти дојде сега инспирацијата за латино стилов? Па не знам, сакам нешто да види помодерно, поразлично од се останато што се има снимано кај нас. Какви се реакциите до сега? Пред десетина дена го пушти спотот и може и да чуват темата на YouTube? Па да, добри реакциите ти на YouTube има добро прегледи. Првенствено малку така, нели, на почеток, мислам, за нас, кој што прв пат ќе чуеме песната, нели, латино гейм, викам, чекај, човеков на хармоника свири, чекај да го чуеме делово. И, нели, на почеток малку интересно, но после го сваќаш дека, навистина, убаво и си легнува хармониката и, нели, целата таа идеја повезана со... Да, цела композиција е скоцкана добро и супер звучи, па и добра реакција имам сите. И на YouTube добро оди со прегледи. Баш сега пред да дадам тука проверив 14.500 прегледи. Да, добро, сега се сведува на тоа колку views на YouTube и колку лайкови. Ништо не правиме без тоа. Добра работа. Да, а младите како реагираат? Па добро. Коментари? Му се допаѓа, значи на тие што не се музичари. Еве често знаат да ми пишат дека ќе слушнат еднаш композицијата и после тоа не му излегва од глава и да. Тоа е добро. И весело, да, баш онака да те предизвика убаво расположение. Од неодамна си и во Dream Team? Па да, скоро сега неколку месеци сум, еве сакам да ја поздравам цела екипа на Dream Team. Јас сум новиот член таму. Исто така и со Dream Team, еве сношти бевме на Rosa Fest. Промовиравме наша нова заедничка песна. Па интензивно се работи со таа екипа. Следната недела влегваме во студио, треба да работиме една моја композиција. Преработката ми е од првиот албум, ама сакаме да ја преработиме со Dream Team, така да се работи константно. Да, верувам ќе биде драга соработка. До сега, која ти е најдрага соработка од оние со кои што се соработува? Па, имам со... Се кликнал најдобро. Знам дека имаш со голем дел од нашите музичари, пејачи и така натаму соработувано. Па, вака, чисто сакам онака да со кого ти се кликнала идејата. Не можам да одвојам. Јас сега сум, значи, новиот член на Dream Team и честа е моја, значи, тие се сите професионалци, врвни музичари, врвни инструменталисти, докажани. Значи, докажани музичари, не само кај нас и настрана од нашата земја, така да... Чест и задоволство ми да соработувам со таква успешна екипа и... Да. Колку има нова енергија во народната музика? Па има. Имам впечаток дека да, во последно време малку повеќе се залетуваат народњаците, да. Што не е така лошо. Да, значи добро е. Битно е тоа што не се заборава, тие што ни се корените кај нас. Македонската музика не се заборава. Ете, валја поради тоа што ние помладите снимаме, правиме и... Да. Така... Некаква турнеја да не се најавува? Па во... не може да нема. Па летото бе на турнеја во Австралија, јуни месец. Па сега за во февруари се прави договор нешто за Канада и следна година заедно со Dream Team преговараме за Америка и Австралија. Сега ќе видиме. Да, верувам и нашинците таму се поврзани преку социјалните мрежи, преку дигитално во време следат се. Точно. И верувам дека се име познато што се случува кај нас, па, посебно да. во музиката да, и знаат се тоа ние нови песни и ми. Знаат што се работи како се. Па добро, со оглед на ова се што ми го кажа, се работи и нека се работи. И тука сме да промовираме секогаш кога има нешто ново, па ајде и новиот албум, нека се крчка. Ајде, така скоро. А она што го зборувавме, се разбира со Димитар, ќе го пуштиме на крај, поточно ТВ премиера ќе направиме од неговата Latino Game, нова песна и инспирација за нов проект и нов албум, па еве можете вие да оцените како ќе ви се допадне во следните минути.